Мене ми претставува особена чест и задоволство што денес присуствувам на поставување на камен темелник на Дом за стари лица, чиј инвеститор е господинот доктор Ванчо Чифлиганец и неговата компанија Адора Инженеринг, компанија која што има добиено престижни домашни и меѓународни награди, компанија која што ќе инвестира во проект кој што се содржи токму во локалниот стратешки план за развој, инвестиции на општина Илинден, тоа е изградба на дом за стари лица. Проектот ќе биде од големо значење, пред се ќе дава можности и влијае на подобрување на квалитетот на живеење на граѓаните во општина Илинден, како инвестиција е репрезентативен и е во делот на хуманите дејности. Тоа посебно што граѓаните на општина Илинден го зацртаа како проект, го бензицираа и сето тоа, еве, ќе отпочне со градба и со реализација. Општина Илинден и понатаму останува да дава поддршка и би сакал да истакнам дека познато е, една од најголемите надлежности и најзначени надлежности на општините е токму локалниот економски развој и планирање, урбанизирање на просторот. Добрите урбанистички планови и токму промоцијата на подготвените парцели кои што ги нуди локалната самоуправа овозможија и инвестиција како што е Адора Инженеринг и искрена благодарност да искажам на доктор Ванчо Чифлиганец, на Адора Инженеринг како компанија и на неговиот тим, кои што се одлучија токму во општина Илинден да инвестираат во изградба на овој проект. Овој дом за живеење мислиме да има повеќе содржини. Овде ќе живеат околу 150 лица кои ќе се подмладуваат, кои ќе рекреираат, кои ќе се забавуваат во срцето на Илинден, во непосредната близина на градот Скопје. Зошто токму во Илинден? Мислам дека Илинден е една урбана средина, што максимално има експанзија индустријата, максимално е еколошки природа и затоа што веќе Скопје сакаме да го прошириме, не е само центарот на градот Скопје, метрополата Скопје, него и Илинден да биде составен дел на градот Скопје. Инвестицијата тежи 4,5 милиона евра клуч на рака. Овде ќе живеат 150 лица, ќе вработува околу 30 до 40 лица, 9000 квадрата бруто развиена површина имаме на плочи, П плус П, тоа е, значи, венец 18 метра, оддалечено од булеварот, сите урбанистички предности и стандарди што ги дозволува современиот свет, ги применивме токму во овој објект, во општина Илинден, во градот Скопје. Не може да биде оваа инвестиција започнена токму ако не беа професионалците во општина Илинден, на чело со градоначалникот, за мене еден вреден градоначалник, општественик голем, мобилизира бизнисмени, господинот Жика Стојановски. Не може да биде оваа инвестиција ако не ми беше дозволено на транспарентна лицитација да го откупам земјиштето. Тоа е голема предност за бизнис, поволната клима во Република Македонија, затоа што не беше тоа лицитација во четири очи, него тоа беше една транспарентна лицитација, а ние тоа сакаме да го искористиме, да вратиме на општината и на градот Скопје и на владата на Република Македонија една успешна инвестиција во наредниот период.